Историски е потегот да се вдлаби, уште подлабоко да се вгурнеме во вертикалата на македонската поезија за деца. Никој досега не составил и оставил детска антологија која отиде многу подлабоко од современата продукција. Никој досега не ги виде и сети корените на ова творештво како прамајка на поезијата за деца. Тоа е така, оти големиот Силјан сака вода изворска да пие, та колку и да е бараќ ја најде. Вода изворска значи да се напиете и опиете од чистиот, најчист македонски поток. Тоа е славната македонска народна песна. Сончево огледало. Раскошен е символот на сонцето, универзален и повеќе значен. Сонцето пред се сваќа како еден од темелните елементи на универзумот. Неговата архетипска вредност е непроценлива. Сонцето е извор на светлина, топлина и живот. Неговите зраци представуваат небесни или духовни влијанија што ги прима земјата. Токму такво сончево огледало на Силјан светлоносно, топлоносно и животворно е. Антологијата е небо. Така ја доживеа. Безконечно небо кој се простира над нас. Сонцето е во средето на небото, како што срцето е во средето на битиото, вели умниот речник на символи. Та така и антологијата небо има свое среде, а во средето сонце, како што ние во средето имаме срце. И средето на антологијата е сончево, чиста сончевина. Вонсериската ерудиција, енциклопедиското знаење се големиот трезор на авторот кој со децении будно и со многу љубов ја следи македонската литература, но и балканските. Величественото семејство стихови е здомено во авторитетна и компетентна антологија која всушност е аплицирана историја на литература. Токму затоа овој мегазафат е вистинско национално богатство. Авторот признава дека неколку децении бев преокупиран со идејата да подготвам избор од богатото македонско поетско творештво создавано со големи прекини. Својата мотивација Силјан ја преточил во величествена антологија која раздели за тапите народна литература, македонскиот 19, 20 и 21 век. Содржината на ова несекојдневно и издание кое лично според мене како ја прочитав би ја прогласил за книга на годината. Да го започнам со една македонска народна песна. Везе Јана македонско знаме. Везе Јана македонско знаме, везла го е заман 3 години. Никој нема Јана да попита. На кој везе тоа ситно везмо? Заминала Јанината стрина, та она е Јана попитала. Ојле Јано, ојле бела Јано, на кој везеш тоа ситно везмо? Ојле стринко, ојле мила стринко, јазе веза македонско знаме, да го давам на сандански Јане, прејадено дете. Мајка сина си го кара, златен Гого јадеш много. Колку деца преситени изумреле болки лути. Јади 5 пати во денот, но по троа одмерено. Гого мајка не ни слушна. Во игрите занесен, од утро до вечер играл. Ненаситно севезден, к вечеру си иде дома. Гладен, гладен како пес. Грава голем пешник в рака и в час го изедува. Му се наду мелот страшно и душата му се стегна. Телото му се грчи, траќа. Место нигде не го фаќа. Разбра Гого, дошол крајот. Па си легна насолзен, како легна, така пукна. Мајка не го исплака. Константин Миладинов, Шупељка. Ушче, ко си бев малечок, од класи писка направив. Со неа свирвев, подскаквав и по зелени ледини си трчах по пеперуги. Достигале други години, да свира мило ми беше. Радосен свирка направив и со моите другари играв со срце весело. Трчав по поле широко, шетав по гори високи и низ езера поминав. Сега се други времења, јас сега неќу да трча, не ми е мило да шета, не сака игри другарски. Сега што ми е најмило? Дружба да има Шупељка.
da najda mesto visoko, podladna senka davova, pred mene pole široko, pod nodze reče da tečit, nadglava vetar da šumit, i ja na davot navalen da svira sa šupeljkata kak će me uči srcelo. Petre М. Andrejevski, Zelkata. Zelkata ima košuli 300. Sekoja bela, sekoja čista. Site košuli sama gi šije, sleči jedna v druga se krije. Nikoja od njih ne je tesna, za seka krika pojedna pesna. Što ja prepišuva od našata niva, koja potajno v neja se sliva. I slivajki se, cela se utka, kovo bel buket, kov snežna grutka. I Slavko Janevski, mandarinijana. Eden mandarin, san su sin, sekoje utro se mačkal su imalin. A zaradi zašto molam? Zaradi zato što tikvata mu bila gola. San su sin, što se mačkal su imalin, vidjel deka sonce to poveke sveti. Pa si rekol, ortoma spleti, kači se poneja, raka podaj, izgasni go sonce to so voda. Sonce to zada ne se zlati, portomata se kačil i ne se vratil. A zaradi zašto molam? Zaradi zato što i vnatre tikvata mu bila gola. Zapče. Utrto babče istuka zapče. Od granče na stapče, od brekče na trapče, doleta vrapče. No voli glavše mu treba apče. Slukato zapče, progolta vrapče. Amambe vrapče, to не е апče, amambe vrapče, to je моето запče. Силата на зборовите. Куки и кули се цидаат со тули. Се цидаат и огради на дворови. Но тоа е нешто сосема друго. Пести се цидаат со зборови. Секој збор по нешто кажува. Со збори звезда се подлажува, и сонце почи се да селува, и гладен, страден развеселува. Збор со зборови ќе се здружи, војска е тоа што бука со ружи, од ружите в срце пламнуваат зори, и крвта зажарува, како вулкан гори. Има многу и секакви убави грди и уште некакви, со нив се плетат разговори, се водат војни и спорови. Зборови, зборови магосни, често сте птици најрадосни, имате сила што лекува, со вас се расте и векува. Средба со старата река. Утринава пак ти дојдов реко стара, да ја чујам песната на твоите води. За детството сказна ја со тебе барам, за тоа кајче далеко што броди. И додека радост во срце ми цвета и река од спомени не запирно влика, се е исто како пред повеќе лета, а јас чинам од и се менило лика. Еве ја и врбата со светнати гранки од неа и свирчиња си праве во пролет. И горе на врвот со сонце во дланки до небото мислев дека јас сум голем. Тука е и нашата воденица мала, распадната веќе, осамена, празна. И само во мислите деда ми го галам, побелени ведар, принц од чудна сказна, до гледање реко. Збогум не ти велам, иако далечина некаде ме мами. Зашто, ако сега од тебе се делам, утре пак ќе дојдам да бидеме сами. Видов липа во Подгорци. Видов липа во Подгорци
над покриви, над прозорци. Натопмена убавица сред црквени дворови, надвисила буки, надвисила борови, да останеш без збор. Напнале зелените разкривени коси, од памтивека со ветрови се виори се носи. Колку празнувања, великдени видувања, ни најстарите во селото не можат да се сетат. Пишува засадена 1910. Не знам дали е липа над липите во татковината, но знам, прва е во преград на синјилото на сончевината. Прва се ракува со пролетта, ластовиците штом долета, низ гранките зелени прапорци шета. И уште расте, пред неа седните, ова е липа во душите на сите. Недопишана страница овде под јабланица. Видов липа во Подгорци, над покриви, над прозорци. Си пробали солен шербет и шеќерна слаканица. Си сркали со лажиće семки со вилочка срканица. Си лижали врел сладолед и лижавче чаден од начало. Си празнел и празал бокал пиперки полнети со лутина јад. Си пиели смрзнат чак и течна рскавица. Си џвакали сува вода, реш печена лапавица. Си јадели сланина по слана и леблебија со сламка. Риби од тава си вадели со мрежа и чорба со јанка. Си чули за кривина што е права и за една ваква турлитава. Море во сонот. Тоа е една магија сјајна. Ту блеснува ко молња, ту пак се крие, како некоја голема тајна, голува сонот на оној што спие. По неговиот брег се шета само чедно босоного дете, од пената сребрено што цвета собира латици и венче плете. Тој чуден сон до зори трае, кога морето станува капка, во која се уште сребрено сјае, патеката по која мина детската стапка. Кога мајка ми ме капи, тогаш не ми требаат никакви капи. Ниту шалови ракавици, ниту палта и капути, ни пантолони свои без ногавици. Таа тогаш ме соблекува угол-гол и мене ми е срам поради тоа. А таа вели, ти си уште мал, значи можам да шлапкам во вода и да си играм спокојно во кал. Па наместо голем џотек, чини ја топло млеко и двопек, во ред, ако водата е топла, ама ако е ладна мраз, ќе ми сврзне голиот Г и две точки. Кога ме капи мама, селото ечи од галама. Таа гребе, трие стружи, ноктите в коси ги пика, па кој ли нема да вика? Но мама веќе не ме капи. Јас не бегам, не се плашам, почист сум од било кога. Но верувајте, тоа не е тоа. Гњавењето ми фали троа. Така е, поинаку не е. И кога си во патики шангајки, и кога на училиште одиш бос, љубовта те влечка за нос. Може да се каже дека љубовта за повторувачите е глува, но и најдобрите по физкултура за љубовта може да се нула. Велат дека можеш да знаеш се за Колумбо и за Шпанија, и пак за љубовта да си ситна, најситна боранија. Љубовта не е сламка без која не може да се пие Кока-кола, но не е ни толку ефтина да личи на гола вода. Па тогаш што е љубовта?
Љубовта е разбирање за пеките на Марија од трето и големите уши на Мето од пето. Почитувани присутни, домаќини, гости, колеги писатели, ве поздравувам, бидејќи ми направивте голема чест во ова пригода. Кога излезе книгата од печат, мојот драг пријател Евтим Клетников го прашав кој би требало да ја промовира. Евтим не се двумеше, вика, оваа книга може да ја промовира само професор доктор Христина Николовска, зашто таа и најдобро ќе го каже тоа. Јас во тоа име на Христина и благодарам, на вистина нејзиното искажување беше импресивно. Во исто време им благодарам на Страшко Милошевски за изворената интерпретација на стиховите и на мојот драг Антонио Павловски. Јас сега ќе кажам една работа која навистина сите во последно време запамтивме. Пред 10 години, кога ќе ги информиравме нашите колеги, писатели и пријатели дека се одржува една многу интересна и оригинална манифестација во Илинден, сите ме прашува, можеби не сите, повеќето, па каде е Илинден? А во последниве години сите ме прашуваат кога ќе одиме во Илинден. Да. Таа релација, јас би рекол, ренесанса, економска и културна, придонесе да се оствари нашиот драг домаќин, магистер Жика Стојановски, градоначалник, и би рекол градоначалник на општина Илинден, и затоа дозволете ми првиот пример да му го врачам токму нему од антологијата Сончево огледало.